Сега е 18 часот и 53 минути. Вие ја следите емисијата на Македонски корени со вашите доматини, Бети и Јонтенаски, како што и ви најавивме неколку пати во текот на емисијата. Наш, а и ваш денешен гостин ни е господин Страшо Ангеловски, председател на МААК, колумнист, добар познавач на политичките збивнувања во Македонија, но и пошироко пред се одличен познавач на глобалните геополитички случувања, како и советник во град Скопје, кого го покануваме во овие моменти да ни се приклучи во студиото. Се надеваме дека нема да имаме проблем со приклучувањето, со видеото, со аудиото. Ако е така, господин Ангеловски, добро ви утро и добро ни дојдовте на уште една заедничка средба на македонски корени. Не причинува задоволство и чест што сте повторно заедно со нас и сите оние кои во овие моменти не слушаат и следат. Добро утро или добра вечер за вас таму. Се надевам дека добро се слушаме и се гледаме и се надевам дека овој пат ќе немаме проблем да поразговараме, да не слушнат вашите слушатели, да не видат оние кои сакаат тоа да го сторат. Едноставно да поразговараме за она што ни се случува, за она што и се случува на Македонија. Ви стојам на располагање. Добро ви утро и од мене, господине Ангеловски. Се надеваме дека и денес, како и во предходните ваши гостувања на македонски корени, ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите оние кои во овие моменти не слушаат и гледаат. Господине Ангеловски, велат дека повторувањето е мајка на знаењето. На македонски корени, вие многу често го објаснувате создавањето на нови држави на Балканот, како што е случајот со со Македонија, а кое создавање е поставено на неуставни темели. Ке сакате ли уште еднаш да го објасните тој процес и принцип на создавање на нови држави, за да може македонската јавност да има појасна слика и со цел да знаеме како и на кој начин да се одбраниме од најновите случувања во Брисел и од она што ја очекува Македонија? За жал, многу пати зборував на оваа тема, многу пати сме се навраќале дури и на вашава емисија, на процесот на создавање на државите, процес кој потекнува од 1648 година. За жал, никој не сакаше да ги сослуша овие нешта, а ги кажував и ги зборував токму затоа, за да македонските политичари знаат што и како се случува и за да можат да се постават во меѓународните односи онака што треба. Имено, некаде на почетокот на 17. век се водела 30 годишна војна на тлото на Европа. Тоа била најкрвавата војна која се водела до тогаш во историјата. Војна, нормално, како и сите останати покрај војна за територии, војна која во себе содржала и верски елементи, и после таа 30 годишна војна доаѓа до потпишување на Вестфалскиот договор во Минстер и во Оснабрик на територијата на денешна Германија. Со тој и таков Вестфалски договор од 1648 за првпат се воведува меѓународниот поредок кој ние денес го познаваме и за првпат се формира двојството нација држава онакви какви што ние денеска ги знаеме. До тогаш, до 1648 нациите не постоеле, постоеле племиња, постоеле народи, постоеле делови од некои народи и 1648 почнуваат да се формираат нациите. Најпрвин се формираат на територијата на Западна Европа, односно на територијата на западното христијанство, токму оној дел од Европа кој бил зафатен со таа 30 годишна војна. Така се формираат нациите и државите во Франција, во Германија, во Британија, во Италија, ако сакате и сите останати. И јас не случајно велам дека нациите се вештачка творба, која ќе кажам дека бугарската и грчката нација се вештачка творба, тие се лутат и едноставно се вознемирени од ова кажување. Меѓутоа, сите нации во принцип се вештачка творба, затоа што во моменто се исколчуваат територии, односно се удира границата на територијата во која што се создава државата, и во таа територија сите народи кои се племиња народи,
народи и се што е затекнато да живее на таа територија, почнува да ја формира нацијата на таа држава на која е државата формирана. Кон крајот на 19-тиот век, некаде од половината на 19-тиот век и кон крајот, а заради потребите на големите сили на Британија, на Франција, за да се одземе моќта на Отоманската империја, која била исклучително моќна, тие почнуваат да формираат држави, нации и на територијата на Балканскиот и на територијата на Арабскиот полуостров, онаму каде што се протегало Отоманското царство. Така се формираат Бугарската држава и нација и се формира Грчката држава и нација. Во тој момент кога се формира Бугарската држава, да речеме и нација, најголем број, најмногубројно население во така исколчената територија каде што сеја се наоѓа државата Бугарија, биле македонците. Единствен жив јазик кој во тој момент се говорил на таа територија бил македонскиот јазик и тој се запишува официјално како бугарски јазик, а делот од македонскиот народ кој останува да живее таму по различни основи, основи на оние кои пребегувале од егејскиот дел на Македонија, по основ на луѓе кои автохтоно живееле таму, по основ на македонска интелигенција која бегала од турските зулуми и живеела во Софија, значи сите тие стануваат конститутивен дел од бугарската нација. Што се случува денес? Во Република Македонија, за жал, се примени овој принцип, вестфалски принцип, и пред три години се формираше, според тој принцип, за жал, се формираше нова држава на Балканот, тоа е Република Северна Македонија, и во таа нова држава, така исколчена во границите во кои ги знаеме, се формира нова нација, граѓани на Република Северна Македонија. Тоа нема никакви корени во минатото, тоа нема никаква историја зад себе, таа и таква држава нема ништо на што може да се потпре, и не случајно во парламентот беше избришан од уставот на Република Македонија, беа избришани асномските придобивки и асномските решенија кои јасно говореа за антифашистичкиот карактер на Република Македонија, меѓутоа кои јасно говореа за постоењето на македонската историја, затоа што ние мора да знаеме дека на заседанието на Асном, покрај делегатите кои учествуваа од територијата на денешна Република Македонија, ние имавме делегати и од околните, од окупираните делови, ние имавме делегати од Кукуш, од Егејска Македонија, ние имавме делегати од Петрич, од Пиринска Македонија, ние дури имавме делегати и од Прешево, што јасно зборува за целовитоста на македонската идеја да се воспостави држава на целата нејзина територија, која за жал пред три години е прекината тенденција која македонскиот народ ја имаше, е прекината со создавањето на новата државна творба и новата нација која нема ништо заедничко со македонската нација. Господин Ангеловски, вие сте доста добар познавач на состојбата со македонската православна црква. Како го гледате овој започнат процес на враќање на МПЦ во канонско единство со останатите сестрински православни цркви после период од повеќе од половина век, односно од 1967 година, кога на третиот црковно-народен собир македонскиот народ на МПЦ изгласа и прогласи автокефалност, односно независност, кој чекор пак Српската православна црква го искористи за ставање на шизма, прогласувајќи ја МПЦ за расколничка. Многумина во Македонија, вклучувајќи го и црковниот клирк, како и многу познавачи на религијата и православието, тврдат дека единствено Вселенскиот патриарх Вртоломеј има право да дава томос за автокефалност. Колку се во право овие кои ги напоменав, ако се има предвид дека православното христијанство е богоцентрично, наспроти римокатоличкото кое е човекоцентрично?
Значи, ова е токму надоврзување на претходното прашање, бидејќи во западното христијанство постои двојство на нација и држава, за жал во источното христијанство, во православието, се формираа и национални цркви. И за да заврши процесот на создавањето на една нова држава, како што е државата со името кое не сакаме ниту да ја го споменеме, мораше да се заокружи тој процес, односно да се создаде и нова црква со што ќе се задоволи тројството држава, нација и црква, и токму заради тоа започна процесот на создавање на новата црква или црква на Република Северна Македонија. Црква која ќе нема повторно ништо заедничко, ќе нема ништо од Свети Климентовите корени, ќе нема ништо од вековната битка на македонскиот народ за своја македонска православна црква под името на Охридската архиепископија. Ова едноставно ќе биде Охридска црква и црква на Република Северна Македонија. Еве, за да знаат гледачите и слушателите што се случува, најпрво мора да знаат која и што е така наречената Вселенска патриаршија. Вселенската патриаршија се формира 391 година како Цариградска патриаршија, и тоа е всушност Цариградска патриаршија која некаде во 400 и некоја година се формира како епископија, како Цариградска епископија, за да во 400 и некоја година прерасне во Цариградска патриаршија. Во 591 самата себе си се произнесе во Вселенска патриаршија и од тоа почнува да работи како Вселенска патриаршија. И се до некаде до средината, до почетокот или средината на 19. век, таквата Вселенска патриаршија со седиште во Цариград имала позитивна улога, имено после 1571 година, односно после заземањето на Цариград од страна на османлиите, турското османлиското општество се дели на милети и постоеле повеќе милети, од кои сите биле второстепени, освен муслиманскиот милет, кој бил милет од прв ред. Во муслиманскиот милет биле организирани муслиманите на територијата на Османското царство. Постоеле уште франкискиот милет, да речеме, за римокатолиците во Отоманското царство. Постоел ерменскиот милет, постоел еврејскиот милет и постоел така наречениот рум милет. Тоа е милетот во кој биле организирани источните христијани или православните верници на територијата на Отоманското царство. И во тој период од 1571 до почетокот на 19. век, Вселенската патриаршија игра позитивна улога. Таа се бори за правата на православните христијани во Отоманската империја, отвара училишта на територијата на Отоманската империја, се бори за изградба на православни храмови на цркви на територијата на Отоманската империја и така натаму. Меѓутоа, со појавата на националните идеи на Балканот и формирањето на националните држави, она што го споменавме преку вестфалските принципи, едноставно таа и таква Вселенска патриаршија се прогласува себе си за политичка институција, односно за грчка црква. И од појавата на мегали идејата од средината на 19. век, таа голема идеја за грцизација на Балканот, од појавата на мегали идејата, Вселенската патриаршија е најголемиот поборник за спроведување на мегали идејата и започнува со грцизирање на православното население во Отоманската империја. И таа и таква црква денес, да речеме, има околу 5000 вселенска, така наречената Вселенска патриаршија, има околу 5000 своји верници во Истанбул, има 3.800.000 верници во Грција, денешна Грција, и има околу 1.500.000 верници на северноамериканскиот континент, односно во Соединетите Американски држави. Таа и таква грчка црква, зарем можете да верувате и да посакувате да направи било што во полза на македонскиот народ и на македонската православна црква. Вселенскиот патриарх едноставно рече дека ја примаме црквата од Охрид или црквата на господин Стефан, ја примаме во сослужување со останатите православни цркви
и како Понтије Пилат си ги изми рацете и не упати на решавање на нашиот спор со Српската православна црква. Откако Српската православна црква маестрално си ја изигра својата улога и со доаѓањето на Српскиот патриарх овде во Скопје, кој упорно говореше за Македонска православна црква, упорно говореше за Македонија, значи не ги злоупотреби останатите оние наметнати имиња, и кој рече дека дава томос за нова автокефалност на нова црква, на нова Македонска православна црква, и на крајот рече, значи, внимавајте, рече, давам томос за формирање нова Македонска православна црква, и на крајот рече, а за името на црквата ќе се договорите со гркофонските цркви. Тоа ќе рече и тој, како Понтије Пилат, си ги изми рацете од името на нашата црква и како пинг-понг топче не врати назад во Вселенската патриаршија или во Грчката црква. При тоа, доколку беа искрени намерите на Српската православна црква кон МПЦ, ОА, требаше едноставно да ја прифатат автокефалноста, односно да дадат томос на веќе изгласаната автокефалност на Македонската православна црква на Третиот Црковно-народен собор од 1967-та, со што ќе ја признаеја традицијата и ќе ги признаеја врските на Македонската православна црква со минатото, односно ќе го признаеја Свети Климентовата основа на Македонската православна црква. Вака само овозможија да се формира нова црква, со што при формирањето на нова држава и нова нација се заокружува процесот на една творба која ќе нема корен, која ќе нема историја, која ќе нема ништо, во која ние македонците ќе бидеме три коси црти. И сега видовте и сами, после огромната радост, нели, за жал, еден огромен дел од македонскиот народ се израдува дека ете ќе сме имале автокефална црква. Вие гледате дека кога се врати назад во рацете на Вселенска, така наречената Вселенска патриаршија, односно Грчка црква, дека тие јасно укажаа дека е тоа Охридска црква на Република Северна Македонија. И при тоа уште морам да кажам дека во 2018-тата таа и таква Вселенска патриаршија, односно Грчка црква, истото ова го стори со православната црква на Украина, односно и даде нова автокефалност за да се создаде нова црква во Украина, и при тоа јурисдикцијата врз црквите, врз епархиите во диаспората на украинската црква ги презеде Вселенската патриаршија, односно Грчката црква. Тоа истото треба да се случи и со новоформираната, односно со добиената автокефалност на новата Македонска црква, на Охридската црква или Православна црква на Северна Македонија, со што Вселенската патриаршија, да речеме, епархиите токму таму каде што вие се наоѓате, ќе ги преземе под своја јурисдикција, ќе ги преземе епархиите во Северна Америка и ќе ги преземе епархиите во Европа. Тоа е злосторство кое се чини на Македонија и се чини на Македонската православна црква. За жал. Пред да проговориме за она што се случи во Брисел, сакам да се вратиме еден до два чекори наназад. Поточно во последниве две недели главна тема во Македонија, но и ако сакате и во Бугарија, иако таму има и други главни теми, пред се она со падот, односно изгласувањето на недовербата на владата на Петков, беше, но и се уште е францускиот предлог. Бугарските власти ми се чини дека одлично ја изиграа нивната улога, не баре се незадоволни дека немало време нешто да се случи за подигање на ветото. Од друга страна пак, македонскиот државен врв, пред се тројката Пендаровски, Ковачевски и Османи, како паднати од Марс, ја играа улогата на марсовци со нивните изјави дека не знаеле што се случува и што се предвидувал францускиот предлог. Дали овој предлог е на вистина француски подготвен во кабинетот на Макрон, како што ја убедуваа македонската јавност? Дали може да им се верува дека нашата надворешна дипломатија и државниот врв немале увид во подготвувањето на овој предлог? Или пак е само една обланта на вистинските договарачи, а тоа се Петков и Радев од бугарска страна, а од македонска Ковачевски, Османи и Пендаровски?
Најпрво ќе се извинам што сум малку подолг во одговорите, меѓутоа, верувајте ми, сакам да биде исцрпно и прецизно сето она што ќе кажам, за да слушателите и гледачите да го добијат вистинскиот увид во нештата што не се случуваат. И се, се навратам на, на прашањето кое го поставивте. Значи, вистинските преговарачи од македонска страна, доколку од бугарската страна се Петков и Радев, од македонска страна тоа е Зоран Заев. Значи, сето ова што денеска се случува, веќе е договорено од Зоран Заев во времето додека беше премиер. И да, да не се лажеме и да не бараме виновници, човекот кој ја узурпираше власта во Република Македонија, односно кој узурпаторски беше назначен за премиер на Република Македонија, беше назначен од таа и таква евроатлантска меѓународна заедница, токму за да ги заврши овие две прашања. Да го затвори македонското прашање кое во 1944-та се подотвори, а во 1991-та со референдумот од 8 септември целосно се отвори. Меѓународната заедница, која во Букурешт 1913-та на подмолен и грт начин го затвори македонското прашање со поделба на македонската територија и со распрчување на македонското национално ткиво, не беше подготвена во 91-та да ја прифати собствената грешка дека уништила, затворила прашање на еден жив народ, на еден жив организам кој се покажа дека постои и дека живее. Веќе од тогаш, од 91-та до денес, се прават грчевити напори одново да биде затворено македонското прашање, да биде затворено на начин со непостоење на македонскиот народ, на македонската држава и на македонската црква. Зоран Заев е човекот избран да го заврши тоа и да го затвори македонското прашање. Ние сме сведоци дека тоа започна, затварањето започна со договорот од Нивици во ситуација кога едноставно се избриша името и се избриша на државата и се избриша идентитетот на македонскиот народ. Ова што следува договорот со Бугарија е само дополнително бришење на македонската историја, односно префрлање на македонската историја во бугарска собственост, во бугарски раце, и докажување дека се до 1944-та, барем така изгледа за сега, меѓутоа верувајте, доколку навистина и се отворат преговорите со Европската Унија, дека во тек на преговорите ќе биде поставена, како од летвичката на скокачите во височина, ќе биде поставен нов датум, односно ќе се бара македонското постоење да биде од 2019 година, односно од моментот кога се создава новата нација, Северно-македонска нација или Северно-македонци, онака како што Макрон нели јавно не ослови и онака како што се повеќе во меѓународната јавност почнуваат да не ословуваат и да го користат терминот. Тоа ќе рече дека ниту е ова лична идеја на Макрон, ниту е ова идеја на Петков и на Радев, туку е ова долго подготвувана замка во која треба да влетаат македонците, македонскиот народ и македонската држава за незино целосно брисење. И не е случајно, токму Бујар Османи, министер за надворешни работи, во овие пресудни моменти за нас македонците. Не е случајно Бојан Маричич, министер кој треба да решава за евроинтеграција, токму во овие моменти за решавање на македонското прашање. Вие немате македонец по род, македонец по чув кој е, се наоѓа во тие преговори, човек кој барем малку ќе се заложи за македонската историја, за македонското постоење, па дури и ако сакате за чувствата на народот кој живее во оваа држава. На македонскиот народ е фрустриран и верувајте ми, доколку ова продолжи вака, јас верувам дека ќе не втурнат во најнесаканото, ќе не втурнат во братоубиствена војна овде во Македонија. Господине Ангеловски, поради предлогиот молк на македонскиот државен врв или поточно поради негирањата околу францускиот предлог, ушите и очите на македонската јавност, но и ако сакате на европската,
во овие изминати два дена беа вперени кон Брисел и Софија со исчекување што таму ќе се случи за време на дводневниот Европски самит. Премиерот Ковачевски не издржа под притисокот на македонскиот народ и македонските граѓани и после предолгиот молк кажа дека францускиот предлог во оваква форма не е прифатлив за Македонија и го отфрли предлогот. Изненадени ли сте од ваквата одлука на премиерот Ковачевски? Што е тоа што го предомисле? Дали тоа е поради притисокот на македонскиот народ и македонските граѓани изразен на големиот сенароден протест минатата сабота на 18 јуни или пак поради стравот за неговата столица и во последен момент се обиде од Брисел да си го спаси премиерското столче и коалицијата со додадената додавка? Можно е да се договориме доколку Франција и партнерите имаат разбирање и некои од македонските барања бидат вметнати во заклучоците на преговарачката рамка. Што се крие за ваквиот пресврт? Наивно е да се верува дека некаков притисок врз Ковачевски, дали од опозицијата, дали од не знам каде, или из неговата желба да ја сочува фотелјата, биле решавачки да го каже тоа што го кажа, односно да него прифати предлогот, францускиот предлог, или, ајде да бидеме еве попрецизни, да се изјасни дека во моментов е неприфатлив францускиот предлог. Повеќе од јасно и повеќе од сигурно е дека е тоа една подмолна игра на македонскиот државен врв, доколку можеме да го наречеме државен врв, тоа се луѓе, збирштина од луѓе, донесени насилно да владеат со Македонија, и многу е подмолен потегот кој го направи Ковачевски. Тој со тоа само и даде можност на Бугарија да внесе во овие два дена, да внесе дополнителни барања, да внесе дополнителна можност за уништување на македонското постоење. И сега до 30 јуни, додека е француското председателствување, Ковачевски, откако бугарскиот предлог се прошири со уште барања, Ковачевски ќе го прифати тој и таков предлог, проширен, уште понеповолен за нас македонците, дефинитивно уништувачки за македонската држава, за македонската историја, за македонскиот јазик и за се што како обележие нас не карактеризира. И ќе видите дека тоа ќе биде така, дека во наредниве 5 или 6 дена предлогот на Макрон ќе биде прифатен со додадените услови од официјална Софија, што ќе биде дефинитивно последната капка која ќе преполни чашата овде во Македонија, и повторно ќе речам, фрустрациите на македонскиот народ ќе излезат на виделина. Како ќе ја прокоментирате неговата изјава дека без потреба во Македонија се створила хистерија околу францискиот предлог и ги обвини некои експерти, велејќи дека се сомнема во нивните дипломи? И дали сето ова оди на линија дека пред известно време даде една изјава во која вели дека секое решение ќе треба да биде консултирано со институциите на СМ Македонија, притоа за обиколувајќи го собранието? Знаете што, дефинитивно имаме апсолутистичка власт, деспотска власт во Република Македонија, која не сака да прифати дека државава се уште е парламентарна демократија, дека во парламентарна демократија највисокиот орган кој ги носи одлуките што се однесуваат на државата е собранието, не е ниту узурпираниот, и на негово место како престолонаследник донесен Димитар Ковачевски, тој пак најмалку има право да носи какви и да е одлуки, затоа што човекот едноставно ниту е избран, ниту има какво и да е валидност во неговото премиерување во Република Македонија, ниту пак останатите институции на кои тој ќе сака да се повика имаат право да одлучуваат за она за што може да одлучува само собранието на Република Македонија. Повеќе од јасно е дека не ќе можат да ги соберат, овој пат се надевам, не ќе можат да ги соберат последните потребните две третини од гласовите во собранието или двотретинското мнозинство, и оттука ќе се обидат повторно измамнички, повторно онака
како последни криминалци да го заобиколат собранието и да донесат некаква одлука која од меѓународната заедница веднаш ќе биде прифатена како валидна и веднаш врз основа на нејзе ќе се пристапи кон бришење на македонската историја и македонскиот јазик. Ние сме сведоци дека тоа истото наменнаш веќе ни се случи, таа и таква измамничка меѓународна заедница, таа и таква меѓународна заедница со двојни стандарди, го прифати неуспешниот референдум како успешен, само и само за да успее да го протурка договорот од Преспа и да го избрише името на државата и да го избрише идентитетот на македонскиот народ. Вие сте сите сведоци за двојните стандарди на таа и таква западнохристијанска меѓународна заедница, кон која ние за жал стремиме, а во која не припаѓаме. Вие сте сите сведоци дека дадоа зелено светло за започнување преговори со Украина, која на вистина нема исполнето ниту еден промил од потребните услови, од потребните нешта кои треба за да ги започне преговорите. Истото тоа го стори и со Молдавија, Молдавија која и економски и политички е крајно нестабилна, наспроти нели Украина пак која дури и се наоѓа во војна, а притоа 28 години не успеа да најдат модус вивенди или решение или начин да ги започнат преговорите со Република Македонија, се додека не ја избришат од постоењето на картата на светот. Тоа јасно говори за двојните стандарди и јасно говори дека ние македонците треба да се спротивставиме на дури да побараме замрзнување на нашето барање за влез во Европската Унија, се додека таа и таква Унија не се престрои самата и не започне да действува поинако, односно да действува онака како што треба. Дали Европската Унија одбивањето на францускиот договор од страна на Ковачевски ќе го искористи да го оправда евентуалниот чекор на одобрување за Албанија да ги започне преговорите за членство во Европската Унија пред тоа да го направи Македонија? Значи, повторно ќе речам, имаме уште 5 или 6 дена пред себе, време во кое најверојатно францускиот предлог ќе биде прифатен од Ковачевски, од Османи и од останатите узурпатори на власта, па од тука ќе нема потреба за таква поделба во пристапот на Македонија и Албанија. Искрено верувам дека ќе обете држави после нашето срамно прифаќање на бугарските услови, дека обете држави ќе добијат некаков поттик за започнување на преговори, при што дури потоа ќе следи она најмачното за нас, целосно бришење на и она малку што останало. Вие сте сведоци дека откако во своето лудило влегоа со машините и ги избрусија шахтите со сонцето, еве сега прифаќаат и 18 споменици да избрусат на територијата на Република Македонија, оние кои не одговараат на официјалната бугарска политика. Тоа ќе рече дека сето тоа ќе влезе во тие бугарски барања, дека ќе бидат прифатени до крајот на француското председателствување и дека за жал и Албанија и Македонија ќе започнат преговори во кои македонскиот народ ќе изгуби се. Господин Ангеловски, ваш коментар за перјаниците на власта, како што се некои експерти и аналитичари, тука е изјавата на Денко Малевски, но и она на поранешниот премиер Бучковски, како и неколку новинари кои како во хор пеа дека ова е најдобриот предлог што Македонија го имала добиено до сега и дека никогаш повеќе нема да добие подобар предлог, за да во последен момент власта подлегнувајќи, како што реков, тоа беше нашето мислење на притисокот, но и ви рековте дека не е од притисокот, на македонските граѓани, рече дека овој предлог, каков што е, не бил прифатлив за нив и за македонските граѓани, затскривајќи го нивниот удел во креирањето на овој така наречен француски предлог. Тие и такви, значи, аналитичари, интелектуалци, како сакате наречете ги, за кои зборувате, само го покажаа своето грдо лице, односно го докажаа своето немање на интегритет, односно дека се само платеници на власта. Имено, се додека
властта, да речеме, овие тројца узурпатори, говореа дека е предлогот, може би прифатлив, па дајте да видиме, па може би тоа ќе биде добра стартна позиција за Македонија, и тие такви интелектуалци, аналитичари и новинари, како папагали, го повторуваа по нив. Откако Ковачевски рече дека предлогот е неприфатлив, гледате дека тие луѓе без интегритет и без своје јас, без своје самочувство и без своја самопочит, веднаш ги свртеа своите коментари, па и тие почнаа да кажуваат дека навистина овој предлог е неприфатлив. И сега ќе видите кога Ковачевски ќе го прифати уште полошиот предлог, односно со новите две вметнати клаузули од официјална Софија, тие и такви безарбетници повторно ќе се јават во одбрана дека да, Ковачевски добро постапил, прифаќајќи го овој и ваков предлог. Тоа ќе зборува само за нив лично, за немањето рбет, за немањето интегритет и за веќе докажаното дека, за жал, македонските дел, еден огромен дел од македонските интелектуалци, македонските аналитичари и македонските новинари се на платен список на оние кои ја инсталираа оваа власт и сакаат да ја уништат Македонија. И покрај тоа што Македонија го одби францускиот предлог за сега, истиот помина во Бугарската собраниска комисија. Која беше целта на ваквата одлука? Дали францускиот предлог го урива преспанскиот договор? Дали навистина со овој предлог е дозабетониран македонскиот јазик? Или сепак ова е само една кованица со важност, само до почеток на отварањето на поглавијата во процесот на преговорите кои евентуално би ги започнала Македонија на патот кон членството во Европската Унија? Значи, повторно ќе речам, за жал, ништо не само што не е бетонирано, туку и тоа што стоеше на климави нозе, што стоеше на нешто несигурно, и тоа е сега веќе урнато. За жал, ајде да се подсетиме дека нашите соседи имаат некаде 150 годишни национални стратегии во однос кон македонското прашање. Вие имате Мегали идејата во Грција, вие имате Санстефанската идеја во Бугарија и вие имате Призренската лига кај албанците. Тие постојат некаде околу едно столетие и половина, век и половина. И сега наеднаш Зоран Заев, Бујар Османи, Маричич и, како се викаше сегашниот премиер Ковачевски, наеднаш, и вклучително и она несреќа Никола Димитров, кој го подпиша договорот во Преспа, нели, со шарм дипломатија и со дневна политика од денес до утре, купи ден помини, мислеа дека ќе се спротивстават на овие национални стратегии. И зарем на вистина мислите дека тие и такви неспособни да си ја најдат портата, ако им ја префарбате во друга боја, а не пак да водат држава, дека тие и такви ќе успеат да сочуваат јазик, да сочуваат идентитет и да сочуваат што и да е македонско наспроти националните стратегии, големо државни стратегии на соседите. Секој оној кој така мисли и кој така размислува, за жал, ќе биде соочен со едно горко разочарување, ќе биде соочен со губење на се што значело македонско, на се она што нас не карактеризира како народ и како луѓе. Во последниве неколку дена многу често се споменува фамозниот билатерален протокол. Дали Бугарија со овој често споменуван билатерален протокол ја добива собственоста на културно-историското наследство на Македонија од средновековието до 1944 година, која ќе биде маркирана како бугарска на сите надписи, споменици, музеи, државни институции, наставни програми, учебници? И дали со ова, ако ние, како народ, дозволиме да ни се случи, всушност ќе останеме без своја историја, традиција и наследство? Докаде ќе не доведе евентуалниот наш неуспех да ја сопреме ова ненародна власт во нејзините намери да го доспроведе сценариото кое им е зададено да го исполнат? Ќе дозволиме ли бугарскиот народ да стане државотворен народ и носител на традициите? Дефинитивно, значи, чинам дека веќе ова во претходните прашања многу од нештата веќе одговоривме. Дефинитивно со тој и таков протокол Македонија сосема, македонскиот народ сосема се откажува од својата досегашна
на историја или од историјата до 1944-та. Значи, сосема, без остаток, нема да остане ниту една запирка во македонското постоење пред 1944-та. Ако нашата античка историја, славната македонска историја, сами ја избришавме подпишувајќи го договорот во Преспа, со договорот и со протоколот со официјална Софија, ние ја бришеме и нашата средновековна историја, го бришеме периодот на преродбеништвото, го бришеме периодот на Свети Климент, на Свети Наум, на Свети Кирил и Методи, значи бришеме се што било македонско и сето тоа го даваме во собственост на официјална Софија како чиста бугарска историја. Тоа ќе рече дека и нашите дедовци, и нашите прадедовци, па дури и нашите повозрасни татковци родени пред 44-та, биле бугари, бидејќи ја живееле бугарската историја, и со тоа по автоматизам се докажува и дека и ние, денешнава генерација македонци, бидејќи нашите предци, нели, со векови наназад биле бугари, и ние сме луѓе со бугарски корени или бугари. И затоа е инсистирањето во Уставот на Република Македонија да се внесат бугарите, меѓутоа не како малцинство, туку како конститутивен народ, и со тоа официјално ќе се реализира идејата за Македонија, Швајцарија на Балканите, во која ќе постои една нова држава, Република Северна Македонија, во која два народи ќе го делат суверенитетот, тоа ќе биде албанскиот и бугарскиот народ, а ние македонците ќе мораме да се определиме дали сакаме да бидеме бугари или не знам што останато. Тоа е таа е идејата за се затвори целосно македонското прашање, и со прифаќање на сето ова, ние македонците самите ќе се извршиме евтаназија, ќе се извршиме самоубиство и ќе престанеме да постоиме. Повторно ќе речам, најверојатно потоа ќе биде проширено дури не до 1944-та, туку до 2019-та, откако е создадена новата државна творба и новото некакво национално обележје граѓани на Република Северна Македонија. Дали ако една држава покажува историски, културен и јазични аспирации спрема историското, културно и јазичното наследство на друга држава, тоа значи дека таа има територијални аспирации, и ако е така, зошто нашиот државен врв пред се дипломатијата молчи? Значи, знаете што? Доколку ова успее, доколку бугарските барања, сите бугарски барања влезат во она што значи договор, ќе нема потреба од понатамошна моментална ескалација на нештата, односно официјална Софија нема да има потреба сега и во овој момент да побара да прикажува и територијални претензии, односно да побара веднаш приклучување на Република Македонија кон Бугарија, односно во една бугарска држава. Но некаде пред завршувањето, доколку и започнат тие и такви преговори со Европската Унија, најверојатно и тој дел од нештата од преговорите ќе биде ставен на преговарачката маса. Најверојатно, она што вчера во бугарскиот парламент видовте дека пратениците во парламентот излегоа со плакати на кои пишуваше Македонија е Бугарија, така што тоа е веќе вовет во следното барање на Бугарија, обединување на бугарските територии, и тоа веќе ќе говори понатаму за следниот чекор во оваа држава, федерализација, која федерализација ќе овозможи веќе наредната стапка да биде поделба на Македонија, оној дел кој Бугарија го смета за свој да влезе во бугарската држава, останатиот да стане плен на членовите на Призренската лига, и со тоа дефинитивно да биде затворено македонското прашање онака како што беше затворено 1913-та. Но овој пат, за жал, ќе биде затворено со подпис од македонски
представници на зелената маса, односно на масата за преговори, додека 913-тата беше насилно затворено со туѓи подписи. Сега малку ќе биде понатамошната наша битка, ќе биде малку потешка, затоа што меѓународната заедница ќе ви вели што барате се а вие, кога самите го ставивте подписот на тие договори. Како ќе го коментирате фактот што најновото барање на Бугарија е влегувањето на бугарите и во нормативниот дел, а не само во преамбулата? Дали со прифаќањето на ваквиот предлог, всушност, се трасира патот кон комплетно уништување на македонската држава и нација, која е создадена со векови наназад? И дали со ова Македонија е ставена во пододредена улога, односно позиција? Знаете, значи, ете и тоа кажавме, не само во нормативниот, туку бугарите, ба официјална Софија бара бугарски народ, конститутивен народ да биде на во Република Македонија, не малцинство, и тоа веќе говори, јасно говори какви се аспирациите и тежненијата на официјална Софија за бугарскиот карактер на македонската држава. И тука да немаме дилеми. Што се однесува до ние, за жал, на вистина македонската нација е најмладата или последно формирана нација. Меѓутоа, македонскиот народ пак е најстариот народ на Балканите, најстариот народ може би во Европа, македонски народ кој како племе, нели, постоел во антиката и потоа се заради заедничкиот вкупниот јазичен и етнички и така натаму континуитет прераснува во народ. Кој народ дури 44-та реално ја создава нацијата. Меѓутоа, ќе се вратам на првото прашање и на првиот одговор. Нациите се вештачки творби. Ние, навистина, бугарската нација е постара од македонската нација. Меѓутоа, ајде кажете дали постои бугарски народ. Нека кажат луѓето од Софија кој е бугарскиот народ кој како конституент ја создава бугарската нација. Ами вие таму имате македонци, односно припадници на македонскиот народ, имаме многу мал дел мизици и тракици останати, имаме турци, имаме помаци, тоа се македонци муслимани, и имаме роми, значи и еден многу мал дел на остатоците, бугарските остатоци, кои, нели, хан Кубрат ги обединил, а хан Аспарух им го создал првото царство. Значи, нациите се вештачки творби, и овде, еве, за да разберат гледачите и слушателите за што зборувам, како вештачки се создава нација. Вие знаете дека некаде на 10 години пред распадот на поранешната Југославија постоеше можност да се пишете како припадник на југословенска нација. Значи, почна да се создава југословенска нација. Доколку таа и таква СФРЈ, таа Југославија, обстанеше до денес, значи обстанеше во овие 30-тина години, до ден денес ќе беше формирана југословенската нација, во таа и таква вештачки создадена нација. Ќе постоеа македонски, српски, хрватски, словенечки и така натаму народ, но сите тие ќе беа конститутивен елемент на вештачки создадената југословенска нација. Ете така се создаваат нациите, а народите, како македонскиот, се вечни. И повторно, еве, јас по кој знае кој пат ќе порачам, посебно до меѓународната заедница, да знаат дека никако, се додека постои жив народ, не може да се затвори неговото национално прашање. Тие повторно сега ќе го затворат, може би, со ова што го имаат замислено, меѓутоа самото постоење на македонскиот народ, кога тогаш повторно ќе го отвори македонското прашање и повторно ќе го постави на маса пред меѓународната јавност. Дали јавното обвинителство треба да почне да се позанимава со овој, да отвори истрага за да испита дали има предавнички одлуки, кривични дела и нови корупција? Знаете што, најверојатно јавното обвинителство, меѓутоа во едно ново време и во еден нов состав, затоа што ваквото јавно обвинителство денес и судовите денес се, за жал, не само што не се третата власт, не само што не се независни, туку се под директна управување од узурпираната власт. И може би не за предавство, може би ќе треба да се отвори случај за продавање
на македонската држава заедно со македонскиот народ. Ние сме по втор пат сведоци, прв пат така една територија, државна територија е продадена од рускиот цар кога ја продава Љаска, меѓутоа ја продава како територија. Денеска втор пат се случува да се продаде на државна територија, меѓутоа овој пат се продава и држава и народ. Тоа го стори Зоран Заев, а негови извршители понатаму се оние кои сега ја држат власта во Република Македонија, значи ќе треба и ќе мора да биде отворен предмет за продажба на македонската територија, македонската држава и македонскиот народ. И верувам дека многу лесно ќе се докаже колку средства се легнати на сметката на Зоран Заев, колку средства се легнати на него, на сметките на неговите поддржувачи, вклучително на новинарите, аналитичарите, интелектуалците кои застанаа да не убедуваат за Европска Македонија на референдумот, кои сега не убедуваат за добриот договор со Софија. Значи, за сите нив многу лесно ќе се пронајде колку средства легнале на нивните сметки за продажба на територијата, државата и народот. Кога сме кај Зоран Заев, како ќе ја прокоментирате изјавата на францускиот председател Макрон, кој рече дека Заев е храбар, тој го смени уставот и името на државата. Со северномакедонците ќе бараме начин да склучиме договор, изјави Макрон. Но и изјавата на шефот на македонската дипломатија Бујар Османи дека францускиот председател направил ненамерна грешка. Значи, знаете што, Бујар Османи е од назад кон напред ќе одидеме, човекот е затолкан онде кај што се наоѓа, односно е наместен за да како министер за надворешни работи на една држава да ги штити туѓите интереси. И тој во ниту еден момент, да речеме, не застана во одбрана на било што изречено од наша страна, постојано ги брани, односно ги релативизира кажувањата на сите оние од надвор кои зборуваат против Македонија. Еве последно беше употребата на терминот северномакедонци од Макрон. Тој веднаш застана во одбрана на оној кој зборува против македонските интереси, ами тој и таков Бујар Османи веќе утрово требаше веднаш да излезе со протестна нота до официјална Софија за плакатите кои вчера беа прикажани и држени во рацете на пратениците во Бугарското собрание, каде што пишуваше Македонија и Бугарија. Значи, сериозен и нормален министер за надворешни работи, веќе утрово тоа мораше во стори Бујар Османи, за жал, е човек кој ниту е сериозен, ниту знае, туку се најде на местото за да ја заврши валканата работа. А што се однесува до како беше првиот дел од прашањето? За Макрон. Макрон, знаете што, Макрон за жал сакаше и имаше желба да биде предводник на Европската Унија и Франција да биде она локомотивата која ќе ја влече Европската Унија после она пост Меркеловско време, значи откако Меркел си замина. И Макрон во еден момент започна она како што треба, меѓутоа беше удрен порака од англоамериканците, беше казнет заради таквата своја условно речено желба да биде лидер во Европската Унија. Со подпишувањето на договорот АУКУС, кој со Австралија го подпиша Британија и Америка, и со тоа го исфрлија Макрон и Франција од една сделка вредна 90 милиарди долари, меѓутоа парите и не се толку важни. Важно беше дека му беше дадено до знаење кој е, што е и дека треба да се повлече. И при тоа, ова е обид на Макрон, повторно, значи, постапувајќи вака, поднесувајќи го овој договор и велејќи дека ќе ги заштити бугарските барања, повторно негова желба да се наметне во Европската Унија како лидер на Европската Унија, меѓутоа французите му кажаа јасно дека не може да биде лидер, дури ниту на Франција, дека е и тој инсталиран како што беше Заев, како што беше Зеленски, дека е и тој инсталиран во Франција, посебно на последните нели парламентарни избори, кога неговата партија изгуби многу, а кога да речеме партијата на Марин Лепен освои 10 пати повеќе пратенички места од колку што досега имаше и ќе може да поставува прашања во парламентот и ќе може да работи во парламентот и така натаму и така натаму.
1. юли председавањето го презема Чешка. Какви се вашите очекувања за време на нивното председавање? Дали сега може би најдобриот момент Македонија со нова влада да се врати неколку чекори наназад и да проба да ги исправи сите грешки кои ги направија овиот оваа ненародна власт под водство на СДСМ, ДУИ и нивните коалициони партнери? Значи, моите очекувања од чешкото председателство се никакви. Реално, Чешката република нема, условно речено, никакво влијание во Европската Унија, нема никакво влијание ниту во меѓународните односи, не затоа што таа не сака, туку затоа што е тоа судбината на малите држави и на малите народи. Од тука, било кој од нас кој има некакво очекување од чешкото председателство, треба да си ги избрише тие очекувања. И повторно ќе речам, мене, може би по стотти пат, кој знае од кога го повторувам ова, мене не ме плашат барањата на соседите, не ме плаши дури ниту барањето или ваквиот однос на Макрон, нема да ме плаши ниту не знам каков ќе биде односот на Чешка при незиното председателствување, мене ме плаши подготвеноста на македонските политичари да ги задоволат туѓите барања. Значи, доколку ние успееме да ја урнеме оваа власт, која е сервилна и подготвена да клекне на коленици, безрбетно да прифати се што и се нуди, односно се што се бара од незе. Доколку успееме да ја урнеме оваа власт и доколку јас во својата последна колумна напишав, Македонија има потреба од суверенистичка влада, меѓутоа да не се лажеме и да не се лажат моите коалициони партнери дека ако дојдеме на власт, дека ќе треба да се однесуваме безрбетно, исто како и владата на Заев и на неговиот престолонаследник. Нам ни треба суверенистичка влада, влада која ќе застане цврсто во одбрана на националните интереси. И тогаш, верувајте ми, дури тогаш и чешкото председателство, и французите, и овој или оној, ќе знаат како треба да се постават под Македонија. Македонија како горст и достоинствен политички субјект во меѓународните односи. Пред два дена, како што веќе рековме, падна владата на Петков. Како ќе го прокоментирате ова? Дали Петков беше само наменски посаден во Бугарија, како Заев во Македонија од надворешни моќни центри? Да, ние сме сведоци дека исто така беше поставен, да речеме, Алексис Ципрас со неговата Сириза, за да го заврши проблемот со Македонија. Ете, Сириза ја нема никаде и најверојатно полека ќе ја снема и како политичка партија. Истото се случува и со Петков. Беше донесен да го истурка до овде овој дел од преговорите со Република Македонија, односно да ги воспостави барањата, антицивилизацијските барања од страна на официјална Софија, и тука ќе заврши неговата политичка кариера. Ниту човекот ќе има политичка партија, ниту повеќе ќе се појави некаде во политиката во Софија, во Бугарија, и единствено се чека уште Заев и Ковачевски да ја дозавршат нивната работа, за да и тие бидат избришани од политичкото постоење. Тоа ќе биде судбината на сите кои учествуваа во овие договори. Господине Ангеловски, имаме уште неколку прашања, ако може на некој од нив и со пократки одговори, ама не многу кратки. Ајде малку и за протестот што се одржа во минатата сабота на 18 јуни. Како вие го видовте овој протест? Каков е вашиот одговор на нападите од СДСМ, но и на делот нивните коалициони и партнери, како и на делот провладините медиуми, дека овој протест бил дебакал, дека не бил посетен и дека никој не и верува на политиката која ја спроведува ВМРО-ДПМН и коалицијата, каде што и вашата партија е дел од истата. И уште нешто поврзано со ова, предпоставувам дека вие бевте на лице место на тој настан. Дали во обраќањето на Мицковски изостануваа зборовите народ, македонски народ, македонска историја, македонски јазик, како што некои во изминативе 7 дена го обвинуваат? Каков одговор ќе им дадете на оние кои по социјалните мрежи го обвинуваат за некористење на ваквите термини кои што ги напоменав пред малку? Ајде да почнеме од она што значи напад од СДСМ и од оние кои, нели, веќе ги окарактеризиравме како нивни платеници, новинарите, аналитичарите, дека протестот бил дебакал, дека немало луѓе. Јас нема да коментирам, ниту ќе говорам со некои бројки, едноставно ќе, ајде, цитирајте ги надворешните медиуми, односно порталите, вестниците, од Америка, од Италија, од Србија, од соседството, кои
Ја се извинувам, кои говорат за посетеноста. Бројките кајнив се движат од 50 до 70, па и до 100.000 присутни на протестот, и тоа е сосема доволно за секој оној кој сака реално да ги види нештата. Меѓутоа, не секогаш бројноста на протестот е најважна, некогаш за мене барем, не некогаш, туку секогаш испратените пораки се поважни од колку бројката на луѓе кои биле таму, затоа што пораките стасуваат и до оние кои не биле таму, пораките стасуваат и до непријателите, пораките стасуваат и до Брисел, и до Вашингтон, и до Москва, и до Софија, и до Атина. Од тука имаше добри пораки упатени од господинот Мицковски. Што се однесува до говорот ваков или онаков, јас можам само да зборувам за себе, за своето говорење и за своите постапки. Од тука секој од нас треба да си ја преземе одговорноста за постапките и за говорењето. Меѓутоа, мораме да бидеме свесни. Јас го пишував тоа и го зборувам повеќе пати. Европската унија се воспостави како европска наддржава. Европската унија не постои како сојуз на суверени држави, туку како европска наддржава, што беше впрочем желбата на Хитлер и негова идеја. И таа и таква Европска унија како наддржава формира своји европски надпартии во кои ги зачленува националните партии. Дел од Европската народна партија како европска надпартија е и ВМРО-ДПМН, е од другата страна на Европската лева надпартија, членка е Социјалдемократскиот сојуз. Таму во тие надпартии се носат заеднички одлуки, се носат заеднички правци на натамошен развој. Некогаш раководството на ВМРО ДПМН го жалам. Ние во Прилеп, во мојот роден Прилеп, знаеме да речеме дека двете нозети се во еден чевел, кога едноставно не можеш да го кажеш и да го сработиш сето она што го чувствуваш во себе, затоа што си и дел од една заедничка европска надпартија која понекогаш ти дава дел од правците кон кои треба да се движиш. Тоа е несреќата од една страна, нели е среќа учеството во една таква надпартија, во Европската народна партија, средбите и соработката со многу премиери и со председатели на десни народни партии во Европа, а од друга страна имате можност да бидете понекогаш малку зауздани и да не смеете да одите докрај онака што сакате. Господине Ангеловски, пред да премениме на наредно прашање, дозволете да ви пуштиме еден краток видеоклип. Како ќе ја прокоментирате герила акцијата во која неколкумина полумаскирани лица минатата сабота за време на протестот кој го организираше ВМРО-ДПМН подпомогната од коалицијата, извадија две руски знамења и откако се осигураа дека тоа го објавија порталите блиски до СДСМ, ги собраа знамењата и го напуштија протестот. На порталите под видеото стоеше напис и руско знаме забележано на митингот на ВМРО-ДПМН. Дали овие беа пуштени од политичка партија или пак од некои центри на моќ? Што сакаа да покажат? Која им беше целта и дали успеа во тоа? Знаете, секогаш има можност за вакви манипулации, ова мораме да го наречеме манипулација, е од одредени центри на моќ, од оние кои јас во мојата последна колумна ги нареков проамерикански кловнови, затоа што вие, за да бидете поданик, да бидете слуга на американските интереси, вие мора да покажете дека се друго, освен американските интереси, се непријателски интереси, а во моментов се знае кој е најголемиот непријател, нели, на либералните вредности и на демократијата која ни се сервира, некаде со војна, како во Ирак и во Либија, некаде со меки револуции, како во Македонија и во Украина, и нормално дека во моментов најголеми непријатели на тие либерални вредности, прикажувани од центрите во Соединетите Американски држави, се Русија и Кина. И доколку некого сакате да го
го прикажете како непријател на демократијата, како непријател на либералните, не, оние геј вредности кои за жалеве токму денеска ќе имаат својата парада на гордоста, најлесно е да уфрлите неколку руски знамиња, да речете дека еве овој протест, оваа политичка партија и цела оваа коалиција е под руско влијание и при тоа да почнете со сатанизирање на тие и такви, затоа што нели Русија е непријателот, а ако вие веете руски знамиња, вие сте, да речеме, соработник на непријателот, колаборационист на непријателот, и тоа беше целта за, со подметнувањето или манипулацијата со тие руски знамиња. Вие пред некој ден, и напоменавте исто така во текот на денешниот разговор, имавте една колумна со наслов «Предсмртната агонија на проамериканските кловнови». Во колумната наведувате дека се распаѓа светскиот поредок кој е воспоставен во 90-тите години од минатиот век и дека кулминацијата на ваквото политичко тектонско поместување ќе ја забележиме за 2 до 3 години. Ќе сакате ли да ни го елаборирате накратко во ваше сваќање? Дали има спас за Македонија, Европа и светот? И каде го гледате спасот за Македонија од овие бездна во кои се наоѓа Македонија? Значи, еве ќе се обидам најкратко. Токму таа проамериканска политика не може да сватат политичарите. Европа е најзасегната. Европските политичари се најзасегнати. Европските држави се најзасегнати. Не дај Боже, доколку дојде до нова трета светска војна, нуклеарна војна, таа ќе се одвива токму на територијата на Европа. Нема да се одвива на територијата на Соединетите Американски држави. И европските загари, кои упорно работат во интересите на Соединетите Американски држави, како да посакуваат своја собствена смрт, како да посакуваат уништување на собствените држави. Конечно, тие мора да се тргнат од проамериканското вазалство, да донесат своја проевропска политика и проевропски одлуки, но за да го сторат тоа, најпрвен мора да имаат пронационални и продржавни одлуки. Тоа ќе рече најпрвен да работат во интерес на собствените држави и собствениот народ, потоа да работат во интерес на Европската унија и на европскиот континент како наш заеднички континент, и така да создадат заедница на суверени држави, европски суверени држави, кои ќе донесат заедничка одбранбена политика, кои ќе донесат заедничка, ако сакате, економска политика. Ами тие и такви проамерикански кловнови на својот народ му објаснуваат дека е добро што не му носат ефтин газ, дека е добро што не му носат ефтина нафта, дека е добро што нема да има жито за да се прехрани. Тоа се лудачки тези кои едноставно така се објаснуваат. Од друга страна, гледате дека овој ваков поредок во обид насилно да биде наметнат од центарот на глобализација од Вашингтон, се распукува по сите шевови. Еве, пример, се обидоа целиот свет, проамериканските кловнови, да го постројат против Руската Федерација после незината воена операција во Украина. Меѓутоа, 80% од светот не застана во нивната редица, 80% од светот продолжува да соработува со Руската Федерација. Вие видовте вчера, од вчера започна и конгресот на БРИКС, самитот на БРИКС, на кој најпрвен се обрати кинескиот премиер, кој јасно кажа дека ова е вториот пол на меѓународната политика, дека веќе не постои униполарност, дека постои мултиполарност. Ние сме сведоци дека се обидоа Соединетите Американски држави да воспостават една видеоконференција на председателот на Украина Зеленски со африканските председатели. Знаете ли дека од 55 председатели од Африка, се извинувам, само четворица одбив прифатија да учествуваат на таква видеоконференција. 51 од нив го игнорираа Зеленски, значи ги игнорираа и американските барања. Тоа сето говори дека овој и ваков униполарен свет, или пакс американа, како што американците сакаат да екзистира, веќе се урива, дека светот ќе мора да го прифати постоењето на повеќе центри на моќ, дека светот, доколку сака да продолжи да живее нормално, ќе мора да престане со
поништување на договорите со Руската Федерација, оти лага е дека се воведуваат санкции кон Русија, вклучително нели и нашата влада која воведе санкции. Санкции може да воведе само Советот за безбедност при Обединетите нации. Не можете вие едностранно да воведувате санкции, така што ова што се случува сега не се санкции на Советот за безбедност, туку се прекршување на мултилатералните или билатералните договори со Руската Федерација. И Русија има потполно право утре задутре, кога ова лудило ќе престане, да ја тужи секоја држава посебно, вклучително и нас, за прекршување, за еднострано прекршување на договорите кои ги имало подпишано. Така што наредните 2-3 години, а верувам дека наредните неколку месеци ќе заврши воената операција, за жал, ќе заврши со поделба на Украина, она што го говорев со години наназад, дека државите, нефункционалните држави, каде што има инсталирани раководства, се подложни на поделба, а инсталирани раководства имавме во Украина и во Македонија. Еве, ги гледаме судбините на обете држави, значи Украина ќе заврши со поделба, Руската Федерација, Кина и Америка повторно ќе седнат на една нова Јалта и ќе се воспостави нов светски поредок. Меѓутоа, за да сето тоа биде така, јас пишувам и во колумната, носители на новата политика, на новиот светски поредок, ќе бидат суверенистите, односно политичарите со суверенистичка, со национална, со продржавна, пронационална политика. Вчера попладне бугарскиот премиер во оставка Кирил Петков го повика македонскиот премиер Ковачевски да го искористи моментот и да го прифати францускиот предлог. Иако Ковачевски ден пред тоа го одби засега. Како ќе го прокоментирате овој повик на Петков и покрај тоа што претходно рековте за ова, дали Ковачевски ќе се предомисли и сепак ќе го прифати францускиот предлог, каков, ваков каков што е, без да се зачува македонскиот идентитет? Официјална Софија денес веќе ликува, бидејќи успеа вчера на собраниската седница да вметне нови барања во францускиот предлогот на Макрон, во она што треба да го прифати Ковачевски. Тоа ќе рече дека Софија е веќе задоволна од се што е поставено на маса и нормален е повикот на Петков кон Ковачевски, кон човекот за кого знае дека е платен да го прифати ова сето. Нормален е и тој и таков повик сега, наредниве денови, ќе наиде на разбирање кај Ковачевски, тој ќе го прифати повикот на Петков, ќе го прифати повикот на Макрон кон северномакедонците и ќе го прифати предлогот со кој ќе прифати целосно бришење на македонското постоење. Сосема за крај, би сакале ти да ни го кажете вашето размислување за изгласувањето на францускиот предлог во бугарското собрание со додавање на 4 нови услови, меѓу кои барањето никогаш да не се призна македонскиот јазик, при тоа покажувајќи пароли Македонија е Бугарија, вие за тоа нешто кажавте, ми тоа ако има да додадете нешто, и дали очекувате дека останатите 26 земји членки ќе го прифатат ваквиот француски договор, и кои чекори ни се на располагање после ова, што би се рекло, не знам како да го наречам. Значи, самоубиство, еве, наречете го самоубиство, да. Национално самоубиство. Прво, еве, ќе одиме од назад кон напред, значи, 26 земји членки едноставно не се суверени држави кои може да одлучат вака или онака. Тие едноставно ќе го прифатат францускиот предлог и ќе учествуваат во тоа колективно убиство на македонското постоење. Што се однесува до бугарските барања и до Ковачевски, еве, повторно ќе кажам дека на вистина би бил пресреќен доколку погрешам. Ова истото го реков кога зборував за Томосот од Вартоломеј, дека би бил најсреќен да сгрешам, дека на вистина ќе добиеме автокефалност со почитување на нашето минато, традиција и Свети Климентова црква. За жал не сгрешив, току испадна така како што велев. Сега повторно и случително многу сакам да погрешам во ова што говорам и Ковачевски да не го прифати предловот на Макрон, меѓутоа повторно за жал ќе излезе дека сум во право, дека Ковачевски тоа ќе го стори. Каде е излезот, јас ќе ви речам, и еве ќе упатам порака и до моите коалициони партнери. Излезот е
во радикализација на нештата. Значи, ние навистина доволно трпевме, бевме доволно парламентарни, навистина бевме доволно мудри во однесувањето да го сочуваме мирот и единството, какво такво единство внатре во македонскиот народ и во македонското општество. Меѓутоа, сега веќе догорува до подногти. Сега веќе на сите ни станува јасно дека дефинитивно се брише македонското постоење. Ами ако македонските војводи имале смелост, еден према 100, еден према 1000 да станат и да се борат за македонското постоење, кои сме ние денеска да немаме смелост да го повикаме нашиот народ, да излеземе на улиците и ако има потреба да ја урнеме оваа предавничка власт, оваа власт која продава Македонија. Овде, за да бидам јасно и децидно сватен, ќе го цитирам Томас Джеферсон, еден од татковците на современата американска држава, кој вели дека, и тоа е потоа запишано нели и во членот на американскиот устав, дека народот има право да урне на власт доколку таа работи спротивно на неговите интереси. Ете, тоа е излезот за Македонија. Јас го изгубив тонот. Господине Ангеловски, ако ме слушате, ви благодариме за учеството во Македонски корени. Имајте си пријатен викенд, пријатно дослушање и секако желбам за скоро довидување овде на Македонски корени. Јас ве слушам, се надевам дека моите последни зборови не се избришани, дека допреа до слушателите на Македонски корени. Ви благодарам за можноста, еве уште еднаш да проговорам на вашата програма и се надевам дека следниот пат кога ќе говориме за подобри теми, ќе говориме за успесите на Македонија, за успесите на македонската дипломатија и за иднината на нашиот народ. Ви благодариме. Довидување. Пријатно.